господинот Љупчо Коцевски, го сменија граѓаните на Република Македонија. Во сите најнови истражувања на јавното мислење во овој постмодерен капиталистички свет, таа, би рекол, анкета која што води грижа за квалитетот на животот, граѓаните на Македонија се определија дека има доверба во правосудните органи во Македонија, тоа значи судството и обвинителството, 2%. Политиката, која што е повикана како, во најширока смисла на зборот, општествена дејност, која што ги уредува, надградува и ги менува правилата и условите на живот, е повикана кога граѓаните кои што ги бираат на избори утврдиле дека довербата нивна е, недовербата е огромна, не постои доверба од 2%, тоа не е доверба, тоа е недоверба. Значи, тој обвинител буквално со промената на политичката структура на власта треба да размислува за тоа дали неговото место како обвинител било во функција на заштита на владењето на правото или навистина со 2% доверба не е во заштита на тоа.